Прошетавме до Прилеп и се изнамуабетивме. Како се живее во Прилеп? Преубо. Што е преубаво во Прилеп? Све. Како се живее? Кој како ќе се снајди, тоа е. Вие како се снаѓате? Се снаѓаме пензија. Земаме редовно пензијата и тоа ни е. Купи ден помини шо вика живото. Одличен е. Пензија 10.000, супер. Леле. Како? Мирно, тивко, важно? Мирни луѓе. Пензионер? Пензионер 16 години. Колко е пензијата? 140. 14.000. 14.000. Ето. Стигнува од први до први? Не, вече до. Со здравјето како сте? Со здравјето то ви кажа, Вулче. 6 операции имам направено на десната нога. 2 пати од кил, 3 пати од тумор. И еднаш колко го пукнав сега зимовска. Но уште сте на велосипед? Оба, велосипедот го носам, јас рекол бидете Синџиров. Извади Синџиров, рече. Не можам да го терам. Не ми работи ногава, не варти. Него само да се крепам. Овде 30 години работам, татко ми 50 години работеше. Ова е стари занаетски занат. Значи 80 години го држи мене овој занат. 80 години четкате чевли? Да. Колку е четкање на чевли во Прилеп? Некој кој ќе дај 20, некој 30 динари, некој 100 динари ќе ти дај. Дали и жените доаѓаат за четкање? И да, да. Тварно? Да. Има ли парче леп? Некогаш се вади, некогаш не. Каков е животот во Прилеп? Убајни, убајни. Никаков. Децата вработени? Децата ми се надвор од држава избегаја, не може ја одеда. Кај отида? Едното е во Бугарија, таму учеше, таму студираше доктор специјалист, а другото ми е во Германија, тој е архитект. Овде видеа дека нема живот, пробаја нешто да работа со приватно така нешто, со перални, со такси тие работи, ама државата ги зеде со даноци. Е, не знам, не сум од Прилеп. Од кај сте? Салзбург. А во Салзбург? Па што правите во Прилеп? Малку на прошетка. Не, родителите ми се тука и па дојдов сега малку на одмор. А, значи, вие сте прилепченец што моментално работи во Салзбург. Така, роден во Салзбург сум јас. Така, а вашите родители се тука? Овде се тие, да. Тие се вратија пред некоја година и јас пак се вратив там. Салзбург или Прилеп? Што е поубаво? Тешко прашање, не знам. Не знам. Моментално, вака на 3 недели Прилеп е супер, ама за подолг период не. Да сте во Прилеп, а не во Салзбург, истата работа што ја работите таму, колку пари ви взимале овде, ка имате ли представа? Не имам никаква представа, не ми се верува. Брат ми слична работа работи, взема една четвртина од платата моја. А што работите во Салзбург? Јас сум машиноводач. Да живее Прилеп! Да живее! Ајде, чао! А сега ќе чуете неколку информации за Прилеп кои можеби не сте ги знаеле. Стариот Прилеп е на Маркови кули се нарекувал керамија, уште во 12 век имаме за тоа трагови пишани. Овој град овде е изграден почнувајќи со идењето на отоманите, значи во турската империја. Во 15-тиот век Прилеп имал силна и моќна чаршија со едно чудо бизниси. Трговијата цветала, зошто овде доаѓате понекогаш луѓето доаѓале дури и со камили и ја носат стоката. Имаме дури и во народните песни, имаме дека во Прилеп проаѓале робови како црни арапини, значи ги имало луѓето во врска тоа е со самата трговија. Значи некогаш луѓето биле како секоја друга роба, можеле да се продадат, можеле да се купат. Во тоа време, Прилепскиот панаѓур бил еден од најпознатите на Балканот. Идела стока од цел Балкан, па и подалеку, од Австрија. Дури имаме трагови дека имала идела стока од Холандија. Замислете во тоа време да иде, да доаѓа стока од Холандија. И се кажува дека понекогаш промитот годишен од тој панаѓур бил 3,5 милиони холандски златни гулдени. За време на отоманите, цветале прилепските кантарџии. Кантарџиите произведувале познатиот прилепски кантар со маде, со тек. И тој бил толку ценет што дури во Истанбул велеле, ако немаш прилепски кантар, не си трговец. Тука малку ќе ги рипнеме вековите и ќе стигнеме до половината на 20-тиот век. Значи, 1955 до 57 година Прилеп имаше стандард по глава на жител одма после Марибор. Со тутунската индустрија посебно и неколкуте други огромни фабрики, одма беше после Марибор по приход. Како е денеска?
Градскиот дух, менталитетот е малку паднат, значи не е како порано. Прилеп беше и со кафичи, и со се друго, и со кафани, дури беше и пред Битола, но сега гледаме дека имаме очит пат последните десетина, 12 години. Веројатно затоа е што во Прилеп немаме веќе големи компании, големи фирми, како што некогаш имаше. Сега за две легенди. Првата е за Итар Пео. Итар Пео има врска на некој начин со Прилеп, затоа што е Прилеп доста населен со луѓе од Мариово, но тој има врска со Мариово и тој е измислен ликот Стале Попов. Значи, воопшто не постои како историски јунак. Познатиот крали Марко се поврзува со Прилеп, ама и во таа легенда има многу народни фантазии. И ние го имаме Марко Мрњавчевич, тој би владар овде, се прогласил за крал, од Босна е по потекло и татко му Волкашин. Вукашин, односно, по оригинал, тие се дојдени од Босна овде, значи дадено му е да владеат на оваа територија и тој точно ја обновил тврдината на Маркови кули и во неа живеел и од тука владеел, но тој умира како турски вазал и како крал, тој воопшто не е ни битен историски, а сепак еден од најпознатите личности на цел Балкан. Како тоа се случило? Значи, ние имаме народен јунак кој се вика Марко Пијаницата. Значи, човек од сите беззакони, пие се коцка, брка жени, и тоа било како некој идеал за бон виван, ние што викаме да сме французи, така би го нарекле. Значи се контаминираат тие два лика од историскиот крале Марко и од Марко Пијаницата и направен е народен јунак кој има волшебни сили. Се запознавме со челата со Меко Л. Тој не информираше дека прилепчани си имаат свој таен говор. Кирилчиски јазик или музички јазик, тој е составен од грчки, турски, ромски, џупски да речеме. И го знаат само музичарите. Иди баламуро, тоа е свато. Ако нема пари, ви кај не се чакати. Значи, нова свадба, нема пари и ќе свириме нешто и поиќе паузи, нормално. Интересно, во самиот муабет никој не те разбира. Може да си збориш пред самиот свад, без да го навредиш, а најлија, убаво. Ајна сас, лошо. Белабис, ракија. Сипсија, цигара. Еве, например, многу скржава фамилија не даваат бакшиш. Како ќе се каже? Ајна сас, лоши, лоши. Не, нема чакати. Нема чакати, нема пари, нема свирка. Поминува згодна толку музика се вика. Поминува згодна женска. Како ќе Борија? Анајлија. Анајлија, убава. Генико, Анајлија. Генико Анајлија, а, значи згодна риба. Се прави картово дизо, тоа е малце безобразно. Инаку челата се шегува дека на времето паднал во клиничка смрт и по будењето ја прашал сестрата каде се наоѓа. Таа му одговорила во Прилеп. Ту се развикал челата. Повтор пат се раѓам и пак во Прилеп. Никој не знае дека тоа време имало 7 јавни куќи во Прилеп. Кое време? Па во Српско. Тука се разделивме со овој прекрасен лик, а муабетот го продолживме со Звонко Димовски, кој работи и во Прилеп, и во Полска. Во Полска веќе повеќе од 15 години како дел од Институтот за старословенска култура. Во кој град сте професор? Познањ. Каде што функционира, како што кажав, Институтот за словенска филологија, каде што посебно се изучува македонскиот јазик, една од малкуте, нажалост, катедри во Европа, каде што тоа остана. Наставата е на англиски јазик, има студенти од цела Европа, од многу студенти од Кина, од Јапонија. Не ги учиме студентите дека Балканот е војна, насилство, крвопролевање, туку ги учиме студентите дека Балканот и Македонија представува богатство на различни народи, култури. Секоја година, полските студенти доаѓаат во Македонија. Голем број на студенти се постојано тука присутни, работат или имаат пракса во многу наши институции. Така да полските студенти во Прилеп, Битола, Крушево се многу видливи и активни. Верувале или не, дел од студентите остануваат да живеат во Македонија, а често се и полско-прилепските свадбички. Сега е време нешто да се подкасне. Да одиш во Прилеп, а да не пробаш ширден е како да не си бил во Прилеп. Има ли поголем специјалитет во Прилеп кога ќе се дојде од ширдена? Нема. Значи, тоа е врвот на јадењето. На јадењето е, да. Да касниш, да порасниш. Потребни намирници се јагнешка марамица, односно сириште, тоест по-турски ширден.
телешко мевце, свинско мевце, суви пиперчиња, мешан зачин, црвен пипер, сол, биберче, буковец, орис, кромит, масло и водичка. Го сецкаме телешкото месо на ситни коцки. Наред доаѓа свинското. Убо, убо шо викаме ние од Прилеп. И че го сецкаме ито на коцки. Еве, кромит ќе земам, ситно сецкано. Значи, ако го дробиш ти, може да ти лути, аз вака не му се пулам. Значи, и не ми лути, затоа не плачам. Му турам зачинчи. Еве, вака, црн пиперче малце, буковец. Да. Еве, солца малце. Мешан зачин. Понашки вегета. Понашки, да. Еве, црвена пипер. Домашна ита. Губа. Еве, оривче, колку за да врзи му се тура. Орис. И масленце. Масленце вака, за да си се сврзи ито. И водичка. Е, сега на крајот му сецкам ситно сува пиперка. Во оваа драма следува втората сцена. Е, сега во првин треба убо да се измеша. Е, вака, убо да си се врзи. Е, сега јас имам, знам кај ми се работи, бе. Е, вака. Е, сега, еве го ширдено. Ево е ширден. И се полни со месото. Со состојките што се внатре. Ова првоаголно ромбоидче е 500 грама мевце, мируди и убавини. Чачкалици што ги викаме, ние, чепкалки, за да се ишнира вака да не дојди до истекување на месото. Бомбава одиворерна и се пече час и половина до два со повремени свртувања. Може ли вас изеда? Може. Нема леп да јадиш многу. Али ко ќе макниш од червиш, ко ќе касниш од ова, ќе си се најадиш како што треба. Не ти треба ни компир, само салатчено, пред ширдено со ракиче и готово. Вака изгледа кога е готова. Дали е убаво? Не, преубаво е. Јадеш половина парче, а сици цел ден. Во оваа репортажа толку. Бидете добро и примете стотици прилепски и ширденски поздрави.